Само шест штипски матуранти утре ќе го полагаат првиот од двата екстерни испити од државната матура во августовската испитна сесија. Од кои четири се во Средното општинско училиште Коле Нехтенин, еден ученик е од Средното општинско училиште Димитар Мирасчиев и еден ученик од Јане Сандански. Во четврток ќе се полага вториот екстерен испит. Ќе полагаат вкупно 15 ученика од Средното општинско училиште Коле Нехтенин. Поради малиот број на кандидати во августовската испитна сесија, решено е и останатите кандидати од регионот државната матура да ја полагаат во Штип. Ќе полагаат вкупно 50 ученика во Кампус 2 од целиот регион, и тоа вкупно од 11 училишта. Како и во јуни, така и сега мерките за претпазливост се на високо ниво. Овој втор испитен рок ќе биде обезбеден со доволен број на тестатори, односно наставници кои што ќе го контролираат процесот, инаку условите во кои што ќе се одвива испитувањето на учениците, односно полагањето на државната матура, се веќе обезбедени, оптимални, како што треба. Просечната оценка на успехот од полагањето на двата екстерни испита во јунската сесија е 3,69 и е повисок од минатата година, кога средната оценка беше 3,26.